проблемот кај ваква инфраструктура е дека треба пак да го менеджираме од некое трето место, а реално OpenStack треба да ни представува место дека што ќе менеджираме вашата инфраструктура. Така да, целата поента е дека многу е направено да биде адаптабилно со више постојечки инфраструктури и како да продолжи да работите со неја. Почетокот, NASA и Rackspace се главните контрибјутори за OpenStack и тие се тие кои што први би имаат дефинирано. Има еден дечко кој што имал проблеми, работел сисадмин во NASA и решил да си го реши проблемот за менеджирање на голема инфраструктура и за rapid deployment на нови апликации и за дефинирање, делегирање ресурси на тимови. И речил си да тоа се реши со Python по неколку скрипти, тогаш си има дефинирано OpenStack као проект. И HumanSenseNX, целото решение, сите сервиси се напишани во Python. Така да, многу е лесно за да се доградува, да се адаптира според потребите на организацијата. Ова е кодот и колку contributions има до сега. Огромни компании имаат завршено огромен дел од работата. Red Hat, Apple, Mirantis, Rackspace, IBM, VMware, тоа се огромни играчи на пазарот кои што имаат многу линии код до сега контрибуираат. Не знам за спринтови, но у принцип се дефинира за време на OpenStack самитите. Се дефинира како треба да изгледа на тоа решение и после тоа се лупа код, да речем, на следните 6 месеци. Кога имаме Grid и Cloud, тогаш тоа е замислен на база на 3 Fabrics. The type of Fabrics, Compute, Networking и Storage. И OpenStack као дистрибуција од сервиси кои што комуницираат помеѓу себе преку API за да можат понатака да, не знам, да обслужуваат некакви операции. За сервисите на OpenStack, како што функционира OpenStack Summit-от, се дефинираат какви проекти ќе бидат додадени на самиот OpenStack Cloud Operating System. Значи има почнато од неколку basic сервиси кои што се потребни за да работи и понатака се надоградува. Пример, нови contributions како OpenStack проекти се Trove, кој што е database за сервиси, што е многу популарно, многу интересно. Така да се стреми сето тоа, секој тип на бизнес сервис на услуга да може да се дава преку API, за да може да се конзумира преку API и тоа сето да е врзано со некаков telemetry сервис, кај што ти после можеш да дефинираш како сакаш да го направиш. Ова се интегрирани услуги до сега, т.е. интегрирани проекти, а постојат многу повеќе од овие. Тоа се тимови, кои што ќе се зацртаат некаква цел и ќе речат на нас ни треба DNS за сервис, за да го нудиме лесно на нашите тимове. И пример така се има за роден од Designate. Има уште доста такви проекти, но на OpenStack Summit-от се дефинира кои од овие проекти ќе станат интегрирани во OpenStack и ќе се работи на нивен development во иднина. И ќе бидат као, речеме, клучните сервиси кои што ќе го дефинираат OpenStack. Значи имаше проблем, не се знае сега дали може баш да се каже OpenStack дали е Cloud Operating System или е само дистрибуција од сервиси кои што возможуваат Cloud Operating System. Ова се некои од сервисите кои што се клучни за Cloud. Keystone Identity Service, тука дефинирате автентикација. Она што е ново во Keystone во последните едиции на OpenStack од Icehouse Panama е федерација помеѓу директори услуги со други OpenStack Clouds, исто така интеграција со Hyper-V, со VMware Active Directory, што и да имате
Више не е проблем, много лесно се образува таа структура и можете да се продолжите со автентикација, role-based access control и т.н. со више постоечки ваша инфраструктура на директори автентикација. Директори сервис. Нова е целата е проектот кој што го движи реално OpenStack. Со нова креирате нови инстанции. Сега зборам за виртуелни машини, но исто така постои еден нов проект што се вика нова Docker. И доколку сакате контейнери, нова Docker може да се погрижи да ви стартува контейнери, а вие само дефинирате како треба да изгледа вашата инфраструктура на апликацијата. Okay. Swift, ова е Object Storage. Целата идеја кај Object Storage е дека можеме да го третираме како објекти, да побараме во одредени случаи кога сакаме да се прават снапшоти, кога сакаме... Можеме, има метадата кој што ги додефинира тие ствари што сакаме ние да ги зачуваме на тој сторидж. Cinder е Direct Access Storage, т.е. Blob Storage компонента, каде што ги дефинираме во позадина како ќе биде врзан нашиот сторидж решение со OpenStack оперативниот систем. Тука дефинираме дали имаме некаде SAN, дали сакаме да користиме некој mount point на диск во позадина на нашата инфраструктура и така натаму. Neutron е компонента која што се користи за networking и во Neutron исто така можеме да додадеме нешто ново што си има појавено пред 2-3 адиции на OpenStack, како Load Balancer as a Service и VPN as a Service. VPN as a Service може да се најде многу корисно кога поврзуваме хибридни клаудови или кога менаджираме неколку канцеларија на светот и сакаме да им пружиме брз и лесен начин како да стигне до нивната инфраструктура која што да речеме некој во некој дата центар каде што има private cloud. Или доколку пример правиме репликација геолокацијски помеѓу повеќе дата центри и решаваме да ги поврземе се од едно место. Ова е пример корисно за репликација на MySQL пример, тогаш дефинираме VPN и ги поврзуваме во различни OpenStack инстанции. Horizon е проектот кој е веб сервис и тоа е GUI-то на OpenStack и имаме и можеме реално да ги конзумираме сите сервиси преку Horizon кој што сите се интегрирани таму. Ќе ви го покажам Horizon за кратко. Glens е репозитори за имиджи кои што ги користиме како base имиджи за нашите нови виртуелни машини и поддржува повеќе отворени формати како и од затворени. Силометер е телеметри сервисот за OpenStack и сега, како што ви објаснив кај Аплоджи, како што постоеше монитирен компонента која што имаше тракинг на перформанс и хелп на самата виртуелна машина, Силометер исто да го прави со еден пакет кој што го инсталира на Linux или Windows виртуелни машини и после тоа работи како сервис на контролерите на OpenStack за митеринг и usage reporting. Ова можеме например да го врземе со billing code и да го врземе со некоја CRM апликација и да вадиме извештаи на тоа што ќе се користат cloud ресурсите за одреден проект или клиент или компанија. Хит. За ова ќе зборам повеќе. Ова е оркестрација на во клауд околина. Значи, кога имаме некој голем стак на една, да речеме, инфраструктура за една апликација, брз деплоймент е, не знам, секогаш бара. Затоа постојат виртуелни машини или друго, кај што порано ти требало, не знам, сати, тенови за да навестиш нов рак, суште сервери и се ствари.
Сега ти имаш портативна машина, а сега портативна машина, па да те стопнеш, да ставиш оваа апликација, онаа апликација, ваков сервис, па да го конфигурираш, па може да забориш да наместиш фаерол, итана, итана. Сега идејата е да биде one-stop shop за све, на едно место да ја дефинираш целата инфраструктура. И хит, работи со силометар, така да секој ресурс што ќе биде дефиниран во хит, ќе можеме реално ние да го да правиме митеринг, т.е. трекинг за митеринг, за performance health checks, итана, итана, за да знаеме кога да искористиме дополнителни ресурси за да стартуваме нови инстанци за во случај да речеме на load balancing и на horizontal scaling. Murano е проект исто така на OpenStack, кој што го користи Hit и ова е некоја презентација на тоа како изгледа. Значи, прво ќе доаѓаме до Horizon UI. Значи се логираме, добиваме административен панел и решаваме дека сакаме да приемаме нов стек од услуги. Што се случува кога го приемаме тој нов стек? REST API комуницира преку RabbitMQ со Orchestration Engine Hit и Murano Conductor за тоа како ќе се одвива workflow за креирање на нов стек. Hit комуницира со сите потребни OpenStack сервиси, да речеме типот Nova, Glance, Cinder или кој да е друго сторич решение што се користи и да стартува Murano Engine, ја стартува виртуалната машина со Murano Agent на тоа. Сето ова се одвива без никаква юзер интеракција, освен дефинирање на properties кои што ќе бидат зададени за стекот и ова може да биде направено конкретно за вашата апликација. Еве како изгледа пример стартување на една виртуелна машина во OpenStack. Прво, секој request поминува мора да има токен издаден од Identity сервисот од Keystone. За секој сервис има посебен токен. Okay. Ние стигаме на дешбордот, викаме дека стартуваме нова инстанца и удираме на нова, која што го решава компјутерот, која што взима резервира блок сторидж и резервира еден имидж кој што се користи моментално за да се деплојува вашата виртуелна машина и доколку имаме, да речеме, некој дел кој што ќе ги зачуваме нашите податоци што ќе сакаме да ги обслужуваме, ги дефинираме во некаков object storage. И сега тоа се случува преку мрежата која што има посебен пакет од нова, кој што комуницира со Neutron, кој што е networking сервисот. Тука имаме още една слика, како се одвива целата комуникација, кога ги ставам ја на интернет, ама може прямо и од Google се извадим слика, така може и подвижувам. Како се комуницира, да речеме, некој sequence диаграм за како изгледа комуникацијата помеѓу сите сервиси. DevStack е решение од комјунитито на OpenStack за како да кренете брзо во виртуелна машина една OpenStack околина. И реално ви инсталира сите тие сервиси, а конкретно може да изберете дали VMware, дали KVM, како Hypervisor за да кривате инстанци. И реално можете сите вие ствари да ги правите локално и после тоа само како, да речеме, hit template ги ставате кај некој hosting provider, да речеме, Rackspace или така да пробајте во DevStack, прилично е лесно. Три команди си за да се инсталира OpenStack со мала конфигурација и можете да видите баш како изгледа Horizon UI и какви се услуги може моментално нуди. Ова е Bleeding Edge, така да почекувате може да има и пагори. Окей, најновијата релиз моментално е Kilo, Liberty се уште
т.е. се дефинира и ќе излезе некаде значи крајот на годината. Така, како што стануваат по-мачури проекти, да така ќе бидат интегрирани, а пак тоа е во целосна разлика на тоа како треба да изгледа код као OpenStack. И сега, ево, почнеме со хит. Пуштаат стандардите од Amazon Web Services CloudFormation и Tosca. Tosca е ново дефинирано и хит е првиот сервис кој што го има имплементирано стандардот Tosca. Мислам дека излезе во 2014-та, некаде пролетта. Али полека сите гледат од овој тип на услуги да се припојат према некој стандард, затоа што да речеме, кога планирате некој инфраструктурно решение кое што би се спонувало помеѓу повеќе дата центри, нормално може да има да стигнете до различни провайдери кои што имаат различни дефиниции за тоа како преку API ги нивнат на нивните услови. Пример, AWS со Rackspace. Сакате да користите availability зони во различни дата центри од различни провайдери во светот, тогаш многу е битно како е дефиниран HIT како templating платформа. Како работи HIT? Значи, идејата е темплейти за тоа што треба вашата апликација да нуди и како тоа треба да го изведе. Се дефинираат сите аспекти на тоа што све и треба на вашата апликација, да речемо типот на нетворкинг, на кој порт треба да работи, да речемо типот на какви ресурси треба да користи од типот на сторидж, да речеме дека за дел од стварите кои што ги кешираме сакаме да се користи SSD сторидж, за друг дел сакаме да користиме Postgres сторидж, за снапшот и бекапи сакаме да користиме трет тип на сторидж, тогаш ги дефинираме сите тогаш во хит стакот. Идејата за темплейт за оркестрација е дека може да биде конкретно за примена за моментално решение, ама идејата е да биде за решение кое што ќе можеме идеално да го користиме, значи да запазиме на факторот или за другите. Значи овие биа компоненти да кои што го прават хит сервисот во OpenStack. Имаме хит кој што е реално алатка која повторно, за да сите овие ствари да ги изработи, функционира преку API-то на HIT. Значи, у ствари повторно се повикува као Python скрипти, кои што комуницираат со HIT API-то во позадина. CFN компонентот е она што можеме да го искористиме кога планираме една хоризонтална скелабл инфраструктура, која го поврзуваме со силометар и хит енджин кој што реално го работи седел тоа за оркестриране. И стигнавме до хит оркестрейшн темплейт. Сега, ова е нов тип на формат, значи не е излезен со хит проектот од самиот почеток, понатаму е дефиниран за со целта reusability као примарен фактор. И моментално се користи, да речеме, во Rackspace за дефинирање на нови апликации за брз деплојмент. И покажам вас баш конкретно на кај за Drupal. Rackspace, како хит темплейт има. Како изгледа хит темплейт? Значи, прво кажуваме, реално која версија на API-то ќе го користиме. За сите OpenStack проекти, во главно се користи датата на кога е последниот ден кога решава дека тоа API иде во продажба.
И можете да ги користите различни верзии за сите услуги. Така, мислам, тие се конфигурираат на страна во позадина, а реално кои би сакале да ги обслужуваат. Така, ако има никакви проблеми со нека, може и реално да ги пресегуваат. Конкретно, последно е излезено у петокот. Нова хитенка верзија на апито. И цело време се додаваат ствари кои што може многу лесно да се екстендуваат од типот на вакви модули, кај што може да конфигурирате свежевидео. Како изгледа? Прво дефинираме која верзија е користено, краток description за template stack-от и почнуваме. Ќе видиме што се доаѓа, но реално ресурси ќе стартува нова инстанца која ќе комуникува од типот на нова сервер. Properties дефинираме ключ за SSH, каков имидж као base оперативен систем имидж ќе користиме, Fedora 18 и каков flavor е оствари од Amazon на пример instance type. Значи со колку ресурси ќе стартуваме нашата нова инстанца, т.е. виртуална машина. Вака изгледа структурата на еден template. Значи, имаме description, параметр groups, кој што е опционално, параметри, како ќе дефинираме, кој што после можеме да ги ставиме кај ресурсите, и како output реално ние би сакале. Кај output најчесто иде дека е завршен, дека успешно е деплојован хит стекот, или ако сакаме да дадеме некаков логин панел, ако сакаме, пример, можеме рандом да генерираме и пасворд, можеме и пасворд да го испратиме, можеме да испратиме IP адресата која што ќе биде искористена, и така. Т.е. која што ќе биде асоциирана на таа виртуелна машина. Како се дефинираат параметрите и какви типови на податоци реално може да дефинираме тука. Значи, прво имаме type, сега да дефинираме параметрот дали ќе биде string, дали ќе биде boolean, дали ќе биде број итн. Label, human readable, description на параметрот, description, уште еден description долу кој е потребен, значи овие са опционални, default value for параметр и дали е hidden true или false, ова е во случајот на password. И во constraints можеме да дефинираме со regular expressions какви све ствари може да стојат во таа промена. Okay. Еве пример за constraints. Length на тоа поле на тој string или allowed pattern во regular expressions, ова дека мора секој username да почне со голема буква. Сакај ресурси. Кај ресурси можеме да дефинираме многу работи, дури можеме да дефинираме и наш configuration manager. Пример за како да се деплојува одредена алатка или пример може да го искористиме за да дефинираме за нашата апликација конфигурација. Значи, extendable може да влече ствари, може да користиме одредени параметри од него, ќе видиме сега како. Мислам и тука се дефинираат стварите кои што идат во креирање на една нова инстанца, така да од тука реално ќе почне хит енджинот да плуе нов стак. Ова е пример за кои стартуваат две нови виртуелни машини со user data кој што тука можеме да ставиме било каква скрипта која што, кога би се покринала нашата нова виртуелна машина, ќе се изврши. И идеално, ова е поврзано, ја влечеме нашата скрипта од некој вржен контрол систем на Git. И све ни дефолт. Значи, реално може да се стави тука конкретно параметр од типот на template, еден pipe и да почне bin bash да дефинираме скрипта одма тука. Или може
между файл и Horizon UI, то можем директно да го напишем в този момент. Ова е пример за MySQL, како се деплоира со Hilton Station Template. Имаме дефинирано еден параметр, кој што е root password за MySQL. Кликаме дека е hidden. Либо ќе биде database password. Description, доколку од страна се појава една прашалница, кој што има description на параметар. Ќе стои root password за MySQL. Од типот string. Реално тука нема constraint. И што дефинираме? Во ресурси викаме дека стартуваме нова една инстанца, која што е нова виртуелна машина. Има во properties дефинираме на која мрежа ќе се стартува, дали ќе добива IP адреса, каква security група, во security група дефинираме кои порти да бидат отворени, дали према цел интернет, дали према одредени клиенти. И понатаму имаме user data, користиме параметар, класа string replace, за да ги искористиме параметрите во нашата баш скрипта, која ќе се стартува нашата нова виртуелна машина. Значи, реално го сетираме пасвордот со MySQL admin, user root, password, dbroot password, кој што го дефинираме getParam од dbroot password параметрите, кој што го дефинирам во предходната. Така да, много е лесен за пишување. Human readable, тоа е YAML е дефиниран. Идејата е да се зачуваат податоци во JSON. Ова се многу интересни примери од Rackspace за како single tier LAMSTACK и multi tier LAMSTACK конкретно за Drupal. И се дефинираат, да речеме, одредени параметри, ќе ги видиме што се конкретни примери од Drush. Али, каја е мокноста? Е дека можеме да конзумираме сервиси од типот на Load Balancer, DNS сервис или VPN сервис, за да направиме наш deployment, кој што би имало потреба од овие технологии. Ова е класичен веб ап, кој што load balancer за сервис и DNS за сервис на најчести искористени примери би биле. Ќе видиме како ги има Rackspace решено овие hit template-и. Што сега да кажам? Да, load balancer за сервис е ствари hot proxy, кој што е интегрирано во Neutron. Neutron може да работи само на контролерите за вашиот OpenStack или може да работи као три агенти на секој компјут на што го има. Така да scalable го става реално overhead се дешава пак на компјут серверите доколку така решите да го деплоирате OpenStack. И Hub-Rop сериално бара много малко мемория, за да обслужи много реквести. Мисля, нека бройка да беше некъде около 40 000 за 100 мегарам. DNS as a Service е щото го нов интегриран проект во OpenStack. И идеята е да пореши прашањето за сетиране на name сервери и рекорди, доколко има потреба и помислено за ваше development team. И VPN за сервис се ствари во позадина основна работа ше со StrongSwarm. Конкретно ние имавме изработено Atlas која работеше на Project со OpenSwarm. Но беше и со там се ставеше готово решение за VPN. Ајде да отворим, са ни го попрете. Ова е темплейтот што ја почнам да направам за Drupal. Прва да го направам просто, за само ли се споменат сите чекори што ти треба да го почнеш да стартуваш Drupal. Тука имаме една функција што е за Drush шесталка, што ти е морал да бидам, не ми беше бутстрапуван Drush и на брзинка само пишав
Оди во таа дотека и во тој директор и стартува и со драч нова инсталација на Drupal. И ги врзахме сите овие промени за, да речеме, името на сајтот, UID 1 Drupal User, UID 1 Drupal Bus. Со Young Group инсталирано LampStack. Дополнително инсталираме Drush и VG. Ги сетираме ова да се сервисите кои ще ке стартува заедно со нашата виртуелна машина секогаш. Ова е Allow Override само за HT Access. Мала промена, ова е от дефолт конфигурацијски файл за HTTP да на 330 линија. Ги стартуваме сервисите, ја подесуваме базата со параметри што ќе ги земеме од хит темплейтот. И ја повикуваме функцијата да се инсталира Drupal преку Drush. Ова е хит оркестрейшн темплейт за како да се инсталира single-tier Drupal. Значи, ја ги сите тие параметри, database, password, името на базата што ќе биде за Drupal, значи, идејата е за scalability и овој тип на ресурси реално можеле да ги распоредиме во различни библиотеки на хит темплейти, кои што понатаму можеме да ги користиме и за, не знам, развивање на други темплейти за други апликации. Идеално, на крајот, OpenStack е замислен да може да ги нуди истите типов и на сервиси, кои што ги нуди Amazon Web Services, за само што тоа може да го користите и као ваше решение локално за вашите development тимови, као DevOps решение, за реално може да се користи за тестиране на сайтови, као различни environments, development staging, production и т.н. и да биде лесно за миграција на на финалниот продукт помеѓу сите тие environments. Така, докај стигнавме параметри кои што се дефинирани тука Drupal User, уште едно една линија по линија. Constraints, значи има минимум 6, максимум 12 карактери за стрингот. Regular expression само дека смее да биде направено куки и бројки. Drupal DB User реално нема потреба повеќе информации да дефинираме тука освен еден стринг. Default ќе се биде Drupal DB User. Okay, имаме password за Drupal базата, за юзерот кој што ќе го клираме. Кај стигнахме? Ева се ключеви кои што се дефинираат. Сега постои нов сервис во OpenStack кој што се вика Barnica, кај што можеме да дефинираме различни ключеви за различни луѓе во нашата организација, можеме да обрзаме со некој директори сервис. За ова случај HR викат типов CDO работа и ние му тргаме аксес од свето. Конкретно тука дефинираме поле за да се дефинира стринг, кој што покажува како name за ID-то на некој нечив public ключ кој што го чуваме во базата за OpenStack. Конкретно мојот CD се Мартински. Image ID, викаме дефолт дека што ќе го користиме на CentOS некој generic cloud image 6.5. И ставаме constraints за конкретно ева оваа апликација да може да се ранува само со овој сет на темплейт од какви ресурси ќе биде стартува. Значи, small, medium, large. Разликата е колку RAM, колку компјут ресурси, колку јадра и колку сторидж. И реално тука може да биде каков тип на сторидж и т.н. Default е менеджер small. Network ID. Реално не мора да се користи ID-то од OpenStack за која мрежа ќе користиме. Може за сите овие реално параметри може да се користи името кое што е зададено.
Кристина па сайт име името на сайтот што ќе му го дадеме, ресурси и тука дефинираме каков сервер ќе стартуваме. И викаме дека е Drupal Single Tier, кој што ќе биде OS нова сервер и викаме properties. Ќе ги земеме од параметри името на сайтот, типот на инстанца, т.е. flavor, ID-то за имиджот, името на ключот и ќе го дефинираме мрежа. Реално тука можеме да дадеме и на кој порт ќе работи, по дефолт ќе се дефинира дефолт security група на која што е дефинирана на OpenStack. И интересниот дел почнува кај user data, кај што можеме да ги испратиме сите промениви што се потребни за стартова, за некаков менеджмент имаме на конфигурацијата на новата виртуелна машина. Реално нема потреба да се дефинира целата баш скрипта тука, ама след че станаха за визибилити за како реално тоа да изгледа. Ама, тука можеме само да дефинираме променливи, кои што после се достапни од самата виртуелна машина на API-па адреса, и можеме да ги собираме. Значи таму може да се дефинираат ствари кои што би биле понатаму потребни кај до дефинирање на инсталацијата внатре во самата инстанца. И реално тоа е све. Ова е целата скрипта која што ја покажав претходно. И на крајот, како ги дефинираме параметрите за да ги врземе, за да можеме да ги користиме во user data делот кај што ја имаме нашата баш скрипт. Значи доле, database pass, има више готови методи кои што се дефинирани get set, get параметар, database pass кој што ние дефинираме параметри. Тоа е све. Само ќе го покажам. OpenStack Postex. Аха. Покажам просто на инстанцијата. И значи, еве, дали е файл, дали е директ инпут или од некој URL. Значи, идеално би било на сайтот кај што ги нудите услугите да го врзете со API-то на OpenStack и да може клиентот сам да си избере каков тип на услуга сака и да може одма да се деплојува преку Hit Template. Значи, имате на стартот. Пасворд за юзерот админ, ова е дефолт пасворд, дефолт некој юзер кој што ќе се направи на самата инстанца од Cloud Init на самиот почеток. Добро. Деф е више дефинирана мрежа, ключот. Реално, доколку го поврзате овој сервис со вашата страна, кој што е, да речеме, вашиот шоп за виртуелни машини. Сите овие ствари може да се поврзат и да бидат направени drop-down menu, да се пополнат со готови податоци. За идејата, кога имате повеќе ресурси, тука ќе можеме да видиме како се сите тие исповрзани, т.е. меѓу кои се користат
различни подтипови од ресурсите. Ще е спомнен. Значи ќе се появи веднаш во инстанција. Моментално го копира бейс имиджот, го стартува, го со Cloud Init ја зголемува партицијата според колку што е дефиниран сториџ ресурс, така натам. Се единствено што немам додадено во Vue е floating IP да се взима само по себе. Исто друго што сакам да ви покажам е пример како изгледа има на ресурсите што ги има што стане на слайдот за како да се почне за дефинирање на хит темплети. Има неколку линкови меѓу кои и од OpenStack GitHub аккаунт те што се дефинирани примери и пише готови библиотеки на типови ресурси што може да се искористат, може за security групи, за не знам, за секакви параметри кои што се речеме клучни за да стартуваш нова инстанција. Сега за софтвер деплоймент, кога се взимаат повеќе скрипти и па треба се стартуваат повеќе ствари, може да бидат дефинирани на во ресурси како различни ентитети и после да се користат кога се стартува серверот сите. Ајде, си фатисеше тој ли? Да. Не. Ајде, две минути, добро, дискусија да се убедат за всеки да... Сега напил 200 гига. Не, бе, това е с гига. 10 гига беше. Той го тапа не си толкова. Това е със сега, че ти ги ранен кристал администратор и сте най-weird people. Конзола на конзола. Чека на конзола. Не ни трябва да шопираш. Да, бе тут е? Няма следващо се стартува. Ще му трябва следващо бе. Стартим Cloud Init. Сега може да трябва, речем, 5 минути. Дори да симна, све своја му други. Е, нема што ме. Кога не бе биш предавани, така то. Нема ма други за лица. Ајде тоа време, она што го бориме остал. Колку најдем? Ај, security group. Особено. Не видя конзолата, шопри. Не имам проблем. Опа, от Changing, опа. Ау. Ау. Видела се овие што се од Rackspace дека не може да се користат, пошто они си имаат собствен модул што ги имаат направено за шеф да може да го користат во хип. Реално ако си скопира, тоа може да се користат. Ама имаат направено мали промени
али горе-доле тоа е.